Вечерва во бекстејдж ке гледате. Битола повторпат беше изворот, откаде што вчера неколку часа течеше македонска традиционална песна. Исконот натежна во домот на културата. Се редеа песните, се чуваше традицијата. Втора година поред, битолчани покажаа дека Битола со право го носи епитетот град на културата. Различни генерации пееја исти песни. Прекрасно, одлични се пејачите и групата, супер се. Преубо, ние сме дојдени од Австралија и со голема желба дојдовме да го видиме овај концерт. Не пропуштајте, вечерва, традиционален бекстејдж, во името на македонската песна.